Италија ја зафати електрична треска која, на жалост на многумина, траеше прекратко. Соочена со минорната продажба на електрични возила кои имаат 4,4 учество на пазарот, што е далеку под европскиот просек, владата одлучи да подели два пакета субвенции. Првиот беше широкограден и нудеше максимални субвенции дури до 13.750 евра. Но и покрај доста строгите услови за распределба, сѐ се заврши за помалку од 9 часа, време за кое стигнаа толку пријави што целиот буџет во висина од 200 милиони евра беше потрошен. За разлика од него, за вториот пакет од 400 милиони евра, интересот е послаб заради далеку пониските субвенции наменети главно за лесни електрични возила кои не се класифицираат како автомобили, како и за хибридите и возилата со погон на автоплин.